Здравје. Го даде? Не, здраво не го дам, туку да ти кажам право, рано сабајле свршив уба работа. Рано? А, шо пара сум ватил. Шо, бре? Со она платното шо го купив во Солун. Она никаквото. Е, тоа. Бре, е, кој се најде за него муштерија, а? Ти, бе, па ти ко да не знаеш. За секоја роба се наоѓа муштерија. Арно, бе. Сети ги, ќе се најде некој лесен мубо шо ќе ти го стежни кесето. Е, така е, така е, пријателе. Ама да ви кажам право, пријатели, мене не ме бидува за таа работа, бе. Што да правам? Јас сум пробал неколку пати да го правам тоа, ама не може. Е, човек, знаеме, знаеме, знаеме дека тебе не ти фаќа раката, дека си чесен. Не чесен, пречесен. Слушај, пријателе, ти прави си како што си знаеш, а ние ќе си правиме по наше. Добро, добро, јас не реков ништо лошо. Сакам да кажам дека мене не ме бидува за таа работа. Ете, човек треба да е роден за тоа нешто. А јас не сум роден за таква работа. Абе, не ме бидува. Знаеме де. Абре, пријателе, знаеме ние, и нас не не бидува. Од време на време, ете, ќе најдеме некој така да го позавртиме, ама и нас не не бидува. Ама ние сме учени да живееме така што се вели малку. На широко, малку. Широко. А ако се најде некој, ќе го пострижиме малку. Така е, така е, така е, само. Ама ти се нешто за здравје ми зборуваш, нешто така, работа. Еми, добро, сега јас сакав баш тоа да го речем. Здравјето нека служите за друго, ќе се снајдеме некако, ќе ја туркаме работата. Чек, чек, те тиш, те мачи, не си арен. А? Да не си болен? Болен да не си? Не, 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 зашто болен? Јас сум арен. Ете те, не, арен си, не. Арен сум јас, ама детето не ми е арно. Три дена в постела лежи, ќе изгори од огин. Аман бе. Слушај, пријателе, да ти кажем јас тебе нешто, вака како на голем пријател. Ќе му помини како на кутре. Ќе му помини. Има деца што лежеле и по 30. Боре, појќе, по 40, по 50 дена. Да. И па ќе станат, па ќе оздрават. Ич да не му ја мислиш. Што знае дете што е огин? Е, ај, чул ве Господ, само така да биде, ама мене мислата се таму ми оди. Јас, пријатели, ќе морам да станам и да си одам дома. Не, ај да не ви го расипувам денот, не. Останете вие и нека ви е на здравје пиењето. Абе, да си ја допиеме ракијата, после сите заедно ќе одиме. Не, не, не можам, морам да си одам. Мислата се таму ме гони. Еми сега, еми сега. Слушај, ние ќе не ми оди, не може. Ќе те чекаме тука. Добро, добро, ај, јас ќе одам, вие продолжете си. Ај. Ај, со здравје. Ај, со здравје. Дете, дај уште по една. Рано се прибра. Не остана со пријателите малку? Не. Не ми се седеше. Поседов малку, ама мислата се тука ме гонеше. Како е? Исто. Аха. Е, па, ќе одам да го ѕирнам. Оди. Не ни сети. А рече дека е поарно. Не е поарно, туку полошо е детево. Не сакав да те плашам. Што има тука за плашење? Мислев дека ќе му помине од триење, од лежење. Нема плашење туку. Да станам и да побарам еким. Илјачи да купиме. Ќе мора. Со пари не сме баш најарни. А, остај ги сега парите. Јас ќе појдам да побарам еким. Сите пари што ги имаме, ги земав кај мене. Арно, арно. До вечерва, можеби нема да се вратам. Аха. Ќе го побарам, белким ќе го најдам и ќе дојдам, а дуќанот да не остане затворен, речи му на калфата тој да го отвори. Аха. И нека седи тој. Ќе му кажам. Јас не знам кога ќе се вратам. Ај, така. Ајде. Ајде. Ајде, оди. Кажуј, кажуј, екимбаши. Кажуј, ќе биде ли нешто од детево, ќе остане, али ќе си оди? Кажуј, колку да си знаеме. Абе, чорбаџи, па не е дотаму, не е дотаму работата, добро. Тешка и долга е болеста. Ама има чаре. Е, сега ќе треба многу пари за тревки и за илјачи. Мислете како ќе најдете чаре за тоа, зашто тие се многу скапи. Е, екимбаши, ти за тоа ич не бери гајле. Јас сум домакин чоек. Трговец сум, за пари ќе се снајдам, само ти детето да ми го куртулиш. Арно. Е, сега, дојди ти со мене, јас имам овде некои треви и илјачи да ти ги дадам, а ти утре ќе дојдеш кај мене да ти ги дадам и другите. Е, се што ќе кажеш. Нели? Така. Ајде. Се ќе направам, само детето да го куртулам. Ајде. Ајде, со здравје, екимбаши. А? Ајде. Ајде, на здравје. Ајде, здравје. Абе, јас немам, баше. О, еве ни го пријателот. Ела, ела. Ајде, повели. Еве, пријатели, да. Седните, чекаме. Седи, бе, ај здраво. Ај, здраво, живо. Ајде. Седи. Ама, па некако ми се пулиш гајлелија. Са детето, поарно или не? Е, се што имав за илјачи дадов. А. Ама, сполај Богу, поарно е. Слушај, ако ти требаат некои, така, ќе ти позајмиме, не? Не, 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 Младене, од тебе не сакам, те знам каков си за враќањето. Абе, е, фала, пријателе, доста ми се овие. Ќе има здравје, ќе ги вратам јас парите. Абе, немој така, не, не, не ми треба ти, готово. Абе, ние сме пријатели. Не, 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 сега вака, јас сум решил да ве честам по една. Да се напиеме, а? Бидува? Не. Зошто? Не, бидува. Како сега ќе не чести, сега кога немаш? Ние ќе честиме. Не, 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 чекај, јас ќе честам, јас, за здравје на детето. Е, ете, за тоа сум решил да ве честам. И така сум во меанава на рабуш. Ставре! Е, ако е за детето. Ставре! Ставре! Дај по една, бе. Ајде, ајде. Три. Поарен е, нели? И мене така ми се гледа. А каде е другото? Немој тука да се вртка. А, не, не. Да не го вати оваа болештина. Чунки не знаеме што болештина е. Не, не, го испратив кај тетка. Рече ќе го причува додека да оздрави, додека се опорави. Ќе го причува таа, не бери гајле, си мислам јас за тоа. Е, ете, поарничко е. Ама маката е сега што ќе требаат уште илјачи. Уште пари ќе требаат за екимот. А нема. Зајмев од кај што можев да зајмам. Продадов што можев да продадам. Не знам. А екимот вели дека ќе треба да пие уште. Слаб е, вели, Ако не пие од илјачите, се плаши да не го поврати, да не го врати уште еднаш болеста. Абе, си мислам нешто. Не знам дали ќе можам. Знаеш какво меко срце имам. Раката не ми пофаќа. А да можам. Е, и јас истото го мислев. Па, си велам, малку од овој, малку од оној да земеш од муштериите, нема ни да се сети. А ние ќе си свршиме голема работа. Па, ако не ти дава срце, после малку на оној, малку на овој појќе ќе дадеш кога ќе свршиме работа и се ќе си вратиш. Арно велиш. Моите пријатели баги ти потфаќаат. А ич не се срамат од тоа. Дури и се валат. А мене ми се смеат. Ете, тие да подземаат од муштериите, јас да земам назаем од нив. И тоа не бидува. А тука ми е, при рака, можам да тро... Обиди се. Обиди се. Отиди на дуќан. Обиди се ако можеш. Можеш, ако не, не, пак сега. Ева и да не можам, ќе треба да можам. Чунки, детево. Детево, а и екимот. Утре ќе дојде, ќе си ги бара парите чоекот и тој пари дал за илјачите. Ќе мораме утре да му платиме. Арно велиш. А, ти си, јас се исплашив дека екимот дојде. Не, дојдов јас побрзо. Поитав да ти ги дам парите, да не се срамиш пред екимот. Имаш пари? Имам. Го направи тоа? Го направив. Ќе ти кажам право, не било толку тешко. Работата било само да почнеш, а после самото оди. Никој ништо не сеќа. А и детето поарно е. А, така. Поарно е. И сега екимот ќе донесе уште илјачи. Еј, да даде Господ да го исправиме на носе. Е, така ќе. Окото страв ме фати кога залегна. Се плашев, знаеш како. Ќе се оправи сега. Ќе се оправи. Леле, имаме и пари сега. Ајде да одам да видам како е. Ај, ајде, ајде. Абе, не ми е слатка ракијата без него, бе. Шо се стори, кај е? Ти дали имаш чуено нешто за него, дали го имаш видено, а? Јок, бе, пријателе, јок, бре. Сакав да му појдам ја на дуќан. Ми ти не му појде. Ами имам работа во мојот дуќан. А па кога јас имам работа во мојот дуќан, тој има работа во својот дуќан. Така. И така не може да се увидисам. Да. А еве задниот пат рече дека на детето му е многу поарно. Да, не знам шо е работава. Да, да, така рече. Слушај, пријателе, шо мислиш ти да му појдеме ние дома? Дали има некоја друга мака, некоја друга тежина? Да видиме шо е работа? Знаеш што ти, ова не ти е лошо што ја кажа? А? Слушај, вечер не идеме овде, туку право кај него дома. Е, да ти кажам право, мора така да е. И јас сум со таа мисла. Мора така да биде. Што не се. Ние за волкот, волкот на врата. Штом дојде, значи сѐ е како што треба. Абе, седи. Кај си, бе, пријателе, бе? Абе, на лоша мисла не кладе. Долго време те немаме видено. Шо е? Шо е? Ние сакавме дома да ти дојдеме. Да, да видиме. Да те видиме. А? Е, има што да видите. Гледајте ме уште троа, оти како дојде работа, јажето ќе си го турам околу врат и ќе се отепам. Ама бе, пријателе, бе. Абе, оти така зборуваш, бе. Слушај, да не ти требаат пари, кажи. Не, бе, за пари. За пари, ако и си имам пари, туку друга мака. Детето. Тамам се подигна. Оздраве троа. Уште повеќе се поболе. Мани тоа едното, па и другото, и тоа легна в постела. Бре, а да побараш друг еким? Не, друг еким. Од овој еким поаре нема. Така велат луѓето. И не е за пари. Пари имам. Сеа почна, доаѓаат, сами си идат парите. Слушај, пријателе, а си бил ли ти на некое друго место? Да речеме, кај некои бајачки, гледачки, кај баби, в црква си бил ли? Не. Екимот вели дека не треба да правам такво нешто. Абе, остај го екимот шо вели, бе. Остај го. Гледај ја шо ќе ти кажам. Тој шо ќе ти каже, бе. Слушај. И ја шо ќе му кажам. Е, чекај сега. На крај на селото има една бајачка шо живее. Не, не, бе, гледачка е таа. Добро, бе, абе, ама гледачка е, абе, гледачка, бајачка, чекај малку. Тоа не е сега многу важно. Е, таа бајачка, таа гледачка, знае многу работи. Кај неа да појдеш? Може така ќе знае нешто да ти каже. Ами, лели е така, ќе појдам. Фала ви, пријатели, за надежта што ми ја дадовте. Ајде, ајде, одам ајде, јас. Ајде, појдај. Појдај. Друго е. Друго е да се надева, а друго е да нема надеж. Така е, така е. Абе, кај го најде ова Беља, бе, ќе го стопи човекот. Да. Подослабен ми се гледа. Е, па, тоа е сѐ што знаев. Тоа и ти го кажав. Па сега ти како знаеш и умееш, помагај. Тоа е, а? Тоа е. Јас не знам колку можам да ти помогнам. Само знам дека маката твоја ќе ја видиш на сон. Не знам кога. Само сѐ ќе видиш на сон. Ама, чекај, тој сон кога ќе биде? И децата, што ќе биде со нив, додека дојде тој сон? Се ближи празник. Голем. Ќе појдеш в црква, наспроти празникот. И ќе легнеш пред црквата. И ќе заспиеш. Тој сон што ќе го видиш таа ноќ, сѐ ќе ти каже. Ете, тоа ми се виде. Дај ми го грамчето за Петрета да видам што ќе му излезе. Ајде. За Петрета од Трајана или Петрета од... За Петрета од Трајана. Ајде. Аха. Е, овој нека поживее. Ќе поболее малку, ама ќе живее. Де, извај го ова, клај го за оној кондураџијана, за жена му што лежи болна, да видам колку да и дадам. Ајде. А, така. Аха. Е, овде помош нема. Ја заглавил и тој. Тој мисли дека маката на човек му дава да прави што сака. Де, дај за децата на оној чорбаџијата да видам. Ајде. За едното или за двете наеднаш? За двете наеднаш, оти не е од нив, туку од него е. Ајде. А, овој многу ја заглавил. Ќе умрат. Зошто моиве да умрат? Каква е оваа паланза? Каква правдина дели паланзава? На едните им дава, а на моите не им дава. Ја гледаш паланзава? А, ја гледам и видов дека на едната страна ставивте драм, а на другата ништо не ставивте. Каква е оваа правдина? Каква правдина делите вие? Каква е оваа паланза? Е, има и на оваа страна, само ти не гледаш. На едната страна е честа на човекот, а на другата е болеста. Кога ќе натежне болеста над честа, тогаш таа е посилна и ние ништо не можеме. Многу земаш од муштериите, затоа страната на честа ти е сѐ полесна. Кога ти заздравее првото дете, ти почна да крадеш и тоа се поболе. Тогаш ти почна уште повеќе да крадеш и ти се поболе и второто дете. Ама јас од мака, а тие од бес крадат и ним ништо. А само мене, каква правдина е тоа? Како може така да делите правдина? Тие од бес крадат, а јас од мака што си имам, затоа крадав. Мене душата ме боли за секој мангар што сум го украл од луѓето. Ќе ги стигне сите наеднаш. Од тоа не се бега. Ќе дојдат на ред на паланзава и тие. Има ли спас за мене, наличничиња? Кажете што да правам. Ќе вратам сѐ и ќе преплатам. Само помогнете ми, наличничиња. Е, за тебе има надеж, штом се покаја на време. Децата уште ти се живи, а утре ќе ги најдеш и здрави. Фала ви, наречничина, фала ви. Ќе оздрават, ќе оздрават. Е, ово сон било. Сон било. Е, фала ви, наречничина. Фала ти и тебе, Боже. Само да се обистини ова. Сонот да стани вистина. Ај сеа, лека полека ќе си одам дома. Сакате, верувајте, сакате, не верувајте. Така е. Тоа е целата вистина, пријатели. И ви кажувам, дечината с полајму на горнион се подигнаа, оздравеа. И сега лека полека си го враќам сето она што сум го земал од муштериите. Демек, што сум го крадел, не? Да. Видиш? Е? А вам? Што на нам? Последни ќе ви ги вратам парите. Во тебе? Е, па од вас не сум крадел, сум земал назаем. Е, така да си знаете, од сеа занатаму и вие да отворате очи. Оти гледате што бидува на тој човек што поткраднува. Видим, видим. А тој што кради? Клучот му е горе. А, така. Ај, на здравје. Ај, на здравје. Ја ќе мезнам, бе, на здравје. Ја. Веш, овој ги направил на Ангелка.